Пратеничкиот мандат не е привилегија, туку доверба дадена од граѓаните, а освојувањето на пратеничкиот кодекс не треба да биде архивиран само на хартија, туку да функционира и во пракса. Вака собранискиот спикер Гаши го отвори денешниот настан, промовирајќи ги вредностите и правилата содржани на пратениците пред дел од дипломатскиот кор во земјата. Сепак Гаши додаде дека јавниот интерес мора да биде надличниот врз основа на аргументи, а не навреди во политички дебати и расправи. Овој кодекс пред се представува морален договор што пратениците го склучуваат меѓу себе и со граѓаните што ги представуваат. Високиот представник на ОПСЕ во земјата, амбасадорот Килијан Вал, пак додаде дека етичкиот кодекс во суштина е чекор до транспарентноста, одговорноста, но и довербата кон пратениците. Усвојувањето на кодексот представува значајен институционален чекор. Тоа покажува дека собранието презема одговорност за воспоставување јасни етички стандарди за своите пратеници. Поддршка кон пратеничкиот етички кодекс изрази и Роберт Скот Хейзлет, виш резидент и директор на NDI, но исто така и Ајла Ван Хел Мердановиќ од Оделот за демократско управување и родова еднаквост при ОДИХР. Придонесот на Швајцарија во оваа реформа беше клучен уште од самиот почеток. Програмата за поддршка на парламентот континуирано обезбедува поддршка во текот на овој сложен процес како алатки преку кои парламентите можат етички да постапуваат за граѓаните, но како алатки преку кои граѓаните можат да му веруваат. Овој правилник за етичко однесување на пратениците подолго време беше тема на дискусија и во рамките на Законодавниот дом, а беше донесен на 15 јуни. Кодексот предвидува и формирање на париететна група која ќе се грижи за неговото спроведување, назначување на повереник за доверливо советување на пратениците, но и користење на меѓународната експертиза.